Традиционалниот танц на Хаваите со весел ритам се слуша, весели момчиња и девојчиња хавајки паднику на мерникот очекуваат со голема гостопримливост. Пријателска насмевка, каде насмевката? А, еве тие се насмејани, широко расширени раци и со души. Венец сплетен со цвеќе за добре дојде, со внимание ќе ти дарат и за твојата посета со пијалок хавајски ќе ти се заблагодарат. Верувам, ритмот на овој хавајски танц ќе те понесе и уште многу други возбудливи доживувања престојат на Хаваите и ќе те однесе. Не, не, сонуваш? Ниту вие гледачи во публиката не сонувате. Ова не е филм, ова не е драма. Ова е нашата победничка маска на учениците од 9-го отделение и нивната маска насловена како Бахамас Мама. This time for Africa.